Драги Змијанец од прва детска амбасада во светот Мегеши. Организација која повеќе од 3 децении се занимава и штити и се бори за правата на децата, сметам дека постапката за издавање на А интегрирана дозвола еколошка е највисок приоритет кој мора да ги заштити животот и здравјето на децата. Децата се најранлива категорија кога станува збор за загадување на воздухот. Тие дишат повеќе воздух во однос на својата телесна тежина, тоа е познато. Нивните бели дробови и имунолошкиот систем се уште се развиваат, се кревки, а изложеноста на токсични материи во најраната возраст може да има последици трајни и се манифестираат со многу години подоцна. Во непосредна близина на индустријскиот комплекс Усје живеат и јадници деца. Тие не можат сами да изберат каде ќе живеат, ниту можат да се заштитат од загадениот канцероген воздух. Токму затоа државата, подписничка на Конвенцијата за правата на детето, има обврска да обезбеди највисоко можно ниво на заштита на нивното право на живот, елементарно, здравје, правилен раст и развој, гарантирани и со Конвенцијата за правата на детето и со Уставот. Извештајот на УНИЦЕФ за 2026 година посочува дека во Македонија најголем ризик за децата е аерозагадувањето, дури 7,74%. Истиот е поврзан со оштетување на белите дробови и имунолошкиот систем. Според извештаите, комбинацијата на топлина и загадување создава сериозен здравствен ризик за децата. Во Македонија околу 11,6% од смртните случаи кај новороденчињата се поврзани со загадениот воздух. Исто и мајките кои се бремени имаат потешкотии во однос на бременоста. Тоа представува сериозно предупредување дека секој дополнителен извор на загадување мора да биде предмет на најстрога научна проверка пред да се дозволи негово понатамошно функционирање. Особено сериозно загриженост предизвикува согорувањето на алтернативни гореви. Научната литература покажува дека при согорување на отпад, што содржи пластика, ПВЦ, други хлорирани материјали во одредени услови може да создадат и диоксини и фурани, едни од најтоксичните перзистентни органски загадувачи. Светската здравствена организација предупредува дека овие соединенија се акумулираат во детскиот организам, можат да се пренесат од мајка на плодот, новороденчето преку плацентата и мајчиното млеко и се поврзуваат со нарушување на развојот, имунолошкиот систем, репродуктивното здравје со голем ризик од одредени видови малигни заболувања. Во јавноста веќе беа објавени информации за присуство на диоксини кај децата од околината на Усје. Без разлика на потеклото на тие наводи, тие сами по себе представуваат доволна причина државата да биде алармантна, да спроведе независна и транспарентна научна истрага пред да донесе одлука за издавање на нова интегрирана дозвола. Затоа сметаме дека Министерството за животна средина и просторно планирање мора да го примени начелото на предпазливост и одговорност, кога постои основно сомневање за сериозност и неповратни последици врз здравјето, недостаток на целосна научна сигурност не смее да биде причина да се преземат мерки за заштита на населението, особено на децата. Бараме од Министерството јавно и одговорно да одговори на следните прашања. Може ли некој денес, врз основа на независни научни истражувања, да им гарантира на родителите дека децата кои живеат околу Титан Усија нема да трпат здравствени последици од емисиите на фабриката? Ако таква гаранција не може да се даде, врз која научна основа се предлага издавање на нова А интегрирана дозвола еколошка во наредниот период? Дали донесувањето на одлука Министерството побарало независно мерење на диоксини и фурани во воздухот, почвата, земјоделските производи, водата, биолошките примероци кај населението што живее во околината на фабриката на цементарницата Усија? Дали е изработена независна здравствена проценка на влијанието врз децата со посебен осврт на новороденчињата, бремените жени и децата од предучилишна и училишна возраст? Дали Министерството располага со независни податоци за кумулативно влијание на сите загадувачи во овој регион, а не само на емисиите од еден индустријски капацитет? Кој ќе ја поднесе одговорноста доколку во иднина
Независните научни истражувања покажа дека постоела изложеност на токсични супстанции што можеле да се спречат од страна на Министерството. Нашата порака не е насочена против индустријата како таква, ние бараме индустријско производство кој нема да го загрози здравјето на луѓето, особено на децата. Но профитот никогаш не сме да биде поважен од правото на живот и здравје на децата. И на крај, децата немаат глас на овие јавни расправи, затоа денес ние зборуваме во нивно име, доколку постои најмал сомнеш дека постапките или технологиите можат да имаат долгорочни последици по нивното здравје, државата има обврска најпрво да го острани тој сомнеш кај граѓаните со независни научни докази, а дури потоа да носи одлука за нови еколошки дозволи. И морам да кажам дека ова мене повеќе ми личи на корпоративна јавна расправа, отколку на јавна расправа која се води во собрание, каде што народните претеници имаат мандат и задача како законодавен дом да му наложат на извршната власт, односно на Министерството за животна средина, да постапи по најдобар интерес на граѓаните, односно децата. Благодарам.